Почитувани, во име на заштитата на правдата ги повикуваме сите пратеници од сите пратенички групи, но пред се пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, да го поддржат барањето на Социјалдемократскиот сојуз за автентично толкување на членот 11 од Законот за помилување. Најважно во овој момент е да се затвори нелегалната аболиција на Иванов и да се обезбеди одговорност пред законите на сите оние кои што истите ги прекршиле. Наместо да се занимава со несериозни и неиздржани предлози, Христијан Мицковски треба да ги повика пратениците од ВМРО-ДПМНЕ да го поддржат барањето на Социјалдемократскиот сојуз. Затоа Мицковски прво нека ги повика пратениците на ВМРО-ДПМНЕ да гласаат за барањето, а потоа може да се дискутира и за другите негови предлози. Почитувани, последните скандалозни случувања во правосудството јасно покажуваат дека и зад најавите од Уставниот суд стојат структури од ВМРО-ДПМНЕ. Уште еднаш се докажа дека Мицковски работи исклучиво во корист на неговиот ментор од Будимпешта и фамилијата. СДСМ се бори за правда. СДСМ се бори за правдата да биде задоволена и нема да дозволиме амнестии, нема да дозволиме остатоците од режимот и инсталациите од Сваровски судството да ја попречат правдата. Граѓаните очекуваат правда и правда мора да има.